Јегуновце 4 години стагнира. Нема никаков проект, нема новини, нема напредок. Актуелната локална власт, предводена од СДСМ, не успеа да ги обезбеди најосновните потреби и услови за нормален живот, како што се чиста и здрава вода за пиење, фекални канализации и чиста животна средина. Немаше транспарентност и отчетност во работата. На локалните избори во 2017 година ветуваа живот во Јагуновце, но животот во Јагуновце, за жал, има само за нив и за дел од нивните семејства и сопартици. Сведоци сме дека во изминативе речиси 4 години единствена константа во нивното работење се партиските вработувања. Најпрво, на чело на институциите во општина поставија кадри, во најголем дел се одликуваат со неспособност и некадарност, но истите покажаа исклучителна способност во вршењето мобинг и притисоци врз вработените лица. Градоначалникот од СДСМ е само локален шериф и наместо идеи и решенија нуди магла. Во Јагуновце доаѓа време на промени и јас како иден градоначалник ќе ја направам општина Јагуновце сервис за сите граѓани. Ќе бидам транспарентен и отчетен во мојата работа. Нашата општина Јагуновце е соочена со многобројни тешки предизвици, кои што се закануваат да ја ослабат нејзината економска состојба. Последиците од пандемијата со ковид-19, невработеноста, неконтролираното и масовно иселување на младото население, изумирањето на локалната економија и така натаму. Јагуновце се сака со конкретни дела, а не со само празни флоскули за просперитетна иднина. Општина Јагуновце да се здобие со поголема финансиска самостојност, за да може да ги оствари конкретните замисли. ВМРО-ДПМНЕ ќе понуди сериозна програма за вистинско решавање на проблемите на нашите сограѓани и за просперитет и развој на општина Јагуновце. Ќе обезбедиме чиста и здрава вода за пиење во секое населено место и во секој дом. Ќе се ангажирам да донесам инвеститори преку кои ќе се отворат нови работни места. Ќе им даваме поддршка на постоечките фирми на територија на општина Јагуновце. Ќе им даваме безрезервна поддршка на земјоделците, на младите, на невладините организации и здруженија. Општина Јагуновце мора да тргне напред. ВМРО-ДПМНЕ има план и стратегија. Време е за промени. Време е за Јагуновце, за сите луѓе. Време е за Македонија, за сите луѓе. Ви благодарам.